доколку и денес бидете со нас со Фактор Здравје, новото продолжение кое што го следите во живо, верувајте дека повторно ќе ви дадеме корисни совети кои што ќе бидат во контекст на темата која што ќе ви ја понудиме. Денешната тема и аспектите кои што ќе ви ги представиме и посебно гостинот, ќе имате задоволство да ги слушнете по оваа прва најава. Ви посакувам уште еднаш добре дојдете со најава да останете повторно до крај со Фактор Здравје. Лордози, сколиози и кифози се дел од деформитетите кои што се најчести и заради кои пациентите најчесто ги посетуваат ортопедските амбуланти. Да, денеска во Фактор Здравје конкретно ќе зборуваме за деформитетите на рбетот со посебен акцент на детската возраст и она што е особено важно и треба да се земе во предвид е фактот дека најголем дел од нив, ако рано се препознаат, може соодветно да се третираат и превенираат понатамошни компликации. На моите и на вашите прашања во продолжение денес во Фактор Здравје одговор ќе ви понудиме преку гостувањето на професор доктор Ѓорѓе Зафировски, кој што е специјалист хирург ортопед од Неуромедика од Скопје. Професоре, добар ден и задоволство ми е што сте со нас. Како сте? Добар ден. Исто така и мене ми е големо задоволство да бидам во Телевизија 24 Вести и поздрав до гледачите на Телевизија 24 Вести. Благодарам во нивно име и се надевам дека денеска ќе има повторно интерес од гледачите како и предходно со вашите гостувања. Уште еднаш чувствувајте се пријатно во наше друштво, а вие доколку сакате да остварите контакт со нас, таа можност ви даваме по блокот реклами. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Плодноста е проблем за кој што ние во Newborn Clinic нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Newborn Clinic се бори за секој нов живот. Кога внучето ке посака нешто, Стојан не се двоуми да му ја исполни желбата. Да не беше болката во коленото, кутичката за птици одамна ке беше на дрвото. Ибутоп кремот ја намалува болката и ја подобрува подвижноста. Не пропуштајте ги моментите кои ве движат. Кога болката станува проблем, помага Ибутоп крем. Сега, за истата цел, помага и Ибутоп гел. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја тоа називам бригом о здравје, превентиво. Затоа сам одлучио да ми убризи о здравје и спричавање евентуалног генетског фактора, помогне препарат G132 Plus Natural. G132 Plus Natural, мој избор за здрави дуг живот. Thank you.
Доколку имате интерес и сакате да учествувате и денес во Фактор Здравје, ве очекуваме на 609-1925 и 609-1924. Денеска во центарот на нашето и ваше предсевнимание ќе биде столбот на животот, уште како што се нарекува рбетниот столб или рбетот, и токму за деформитетите на рбетот споруваме со професор доктор Ѓорѓе Зафировски, кој што е специјалист хирург ортопед. Професоре, пред да ги споменете најчестите деформитети од вашата долгогодишна научна и практична дејност, кои се основните карактеристики да споменеме на овој столб на животот како уште што се нарекува, и следствено на тоа кои се тие деформитети кои што се најфреквентни? Точно така. Столбот на животот е многу сложена конструкција од биомеханички, од статички аспект, од функционален аспект. Он има подпорна функција, му дава облик на човечкото тело и човечкото тело изгледа перфектно и различно од сите други благодарејќи на исправеноста на рбетниот столб. Потоа има заштитна функција, го штити, ја штити рбетната моздина од повреди, како што има заштитна функција и целокупниот скелет во човечкиот организам, и има функција на движење. Значи, тие три функции се најважни на рбетниот столб. Ќе дадеме дефиниција за сколиозата и бројните деформитети кои што се јавуваат на рбетниот столб. Зошто тие се јавуваат, тие деформитети, ќе видиме подоцна. Меѓутоа, дефиницијата на сколиозата е постранично искривување на рбетниот столб со ротација и торквација на пршленските тела. Тоа би му дошло како буквата S. Да, како латинично. Буквата S. Тоа постранично искривување може да биде од мал степен до 10 степени, кое што по Светската здравствена организација не се вклучува во заболувањата сколиози. Сколиозата, т.е. постраничното искривување повеќе од 10 степени, веќе представува искривување на рбетниот столб, постранично искривување, и тоа е сколиоза. До 20 степени е од полесен степен, меѓу 20 и 40 степени е од среден степен, од 40 степени до 120 или повеќе степени е тежок степен на сколиоза, која може да предизвика и функционални пореметувања и компликации кои може да бидат и доста сериозни. Каква е поделбата на сколиозата? Воглавно, сколиозите се делат на структурни сколиози и неструктурни сколиози. Што значи структурна сколиоза? Значи промена во самите пршленски тела со ротација и торквација на истите, додека кај неструктурните сколиози нема такви промени, а има искривување кое е функционално, и при исправање или при легнување тоа искривување се коригира. Структуралните сколиози се делат на конгенитални или вродени, или генетски сколиози, кои што настануваат веднаш после раѓањето или се јавуваат за време на органогенезата, т.е. појавата на рбетниот столб уште за време на првите два месеци од бребеноста, од формирањето на плодот, може да дојде до конгенитална сколиоза, т.е. одредени пршлени и одредени сегменти на рбетниот столб неправилно да се развијат или воопшто да не се развијат, да има недостаток на пршленски тела или да има полупршленски тела или да има споени ребра. Сето тоа може да доведе до конгенитална сколиоза, кои што се прилично сериозни, меѓутоа за среќа се едни од поредките. Најчестите сколиози се идиопатските сколиози. Што значи идиопатска сколиоза? Тоа значи со непозната етиологија, со непозната причина на појавување. И покрај огромниот број на испитувања
на милиони деца во светот, се уште има големи непознавања зошто се појавува сколиозата. Меѓутоа, во последно време, со испитувањето на геномот и геномската карта на човекот, се повеќе се откриваат некои причини, но се уште не е пронајден генот за појава на сколиозата. Има и фамилиарни сколиози. Ако родителите на детето имале сколиоза, има големи шанси во 40 до 50% и некоја од децата да добие сколиоза. Меѓутоа, има сколиози и во фамилии каде што родителите или роднините немале сколиози. Професоре, се извинувам, имаме некого на линија да го слушнеме. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме во програма сте. Поздрав за докторот. Благодариме. Поздрав и до вас. Вака, значи јас имам едно прашање за докторот. Значи јас што мала возраст, значи имам сколиоза. Добра. И сега со текот на годините, значи јас сум 30 години, значи имам проблеми. ЕЛС, кај мене са како нивоата докторот ги знае, поја запознаем. Е, сега ме интересира дали има генетски предиспозиции сколиозата. Добро. Пошто имам и детенце, јас, значи, носто го носам, има оно кифоза, оно медицински. Дали е нешто генетски наследно, ме интересира? Благодарам за ваше... А која се носи детенцето, значи е четврто дене, не ме интересира повеќе за детенцето, дали можно е, нели, пошто имам јас и два абортуса, нешто да не е поврзано, сето тоа ме интересира. Да, благодарам на прашањето. Ова кореспондира со тоа што веќе го споменавте. Да, многу добро прашање. Сколиозите може да се појават поради генетски причини, поради пореметување на дезоксирибонуклеинската киселина и протеините специфични што ги создаваат одредени гени. Инкриминиран за сколиоза е 152-от ген. И меѓутоа не секогаш, ако родителите имале сколиоза и детето мора да има сколиоза. Единствено што треба да се прави, треба детето да се следи уште од најмала возраст, да се прегледа и доколку има некое сумневање за постранично искривување, тоа е сколиоза на арбетниот столб, треба да се прегледа прво систематско аналитички логички, да се види каква е таа сколиоза доколку ја има и да се направат рентгенски испитувања ПА и профил на целиот арбетен столб, а ако е потребно, се прават и дополнителни испитувања, компјутерска томографија, магнетна резонанса, што денеска може во еден ден да се направат истите и да се постави диагноза и да се отпочне со лекување. Значи, препорачувам родителите кои што имаат сколиоза, секогаш треба децата систематски да бидат прегледувани во текот на предшколскиот период, за време на школскиот период и за време на адолесентниот период, да не дојде до појава на искривување на арбетниот столб, тоа е сколиоза. Да, уште едно јавување имаме, професоре, да слушнеме. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме и вас, господине, во програма сте. Би сакал да го прашам, поздрав само до професорот. Благодарам. Работа за дете 15 години, констатирано е сколиоза најде 32 степени. Направена и магнетна и компјутерска снимка, функционални пореметувања некои нема. Детето се занимава со кошарка, мислам аматерски, али е сега ме интересира од овие спортовите. Некои доктори вика, не знам, ова било дозволено, ова не било дозволено. Со кои спортови, дали може со сите спортови да се занимава и дали треба да носи некој појазли, кајш, нешто во врска со тоа? Дали го разбравте прашањето? Да. Благодарам за вашиот благодарам интерес. На прашањето. 42 степени искривување на арбетниот столб, ако е сколиоза, е тоа сериозно искривување и треба да се види од кој тип на сколиоза е. Речете дека е функционален, чинам дека, господинот. Ако е функционална сколиоза, треба причината која довела до сколиозата да се отстрани. Например, има функционални сколиози кои настануваат поради нееднаква должина на долните екстремитети. И во таков случај,
пократкиот екстремитет се надополнува со ортопедска влошка и се сколиозата изравнува, тоа се губи искривувањето и се решава проблемот со само тоа. Ако е постурална, тоа е поради настаната поради лошо држење на телото, треба да се делува лошото држење на телото да се отстрани. Може да се занимава со сите спортови, само треба да се прати за да во одреден временски период кога скелетот најбрзо расте, може да дојде до дополнително искривување што ќе представува дополнителни потешкоти и бидејќи секој месец може сколиозата да се зголемува за еден степен. За една година 12 степени, за две години 24 степени и така натаму. Прогресивно, значи. Значи, треба да се прати во периодот на раст. Постои само еден тип на сколиоза кој може да напредува по завршување на скелетниот раст, а тоа е неурофиброматозната сколиоза. Тоа е едно генетско заболување од неуроектодермално потекло, кое што се карактеризира со кафеоле, промени по кожата, подкожни тумори и тешки деформитети на арбетниот столб кои што можат брзо да прогредираат. И тие обично се кратки торакални сколиози со голем степен на искривување и треба навремено превземање мерки, тоест ако надмине 45-50 степени, треба оперативно третирање, а дотогаш да се превенира со корсети и со физикална терапија. И уште едно јавување повторно имаме во продолжение. Добар ден. Добар ден. Поставите го вашето прашање, господјо. Јас имам 31 година. Добро. До сега надека се сме ја сум зелена. Ке ве молам само погласно да зборувате. Колку години рековте сте? 31. 31? Да. Добро. До сега не сум појдена на лекар, значи имам така одраст од мала. Левата страна, значи левото ребро исто и градото, ми се понадвор од десно. Добро. И при работа така малку повеќе ме боли, значи, под градата. Значи, не се рамни градите, левата во однос на десната. Дали ова доволно ова може да допре до она што и планиравме да го споменеме? Да. По локализацијата, сколиозите може да бидат вратни, торакални, тораколумбални, лумбални, по страната на искривување може да бидат деснострани или левострани, а може да се појават и двојни кривини, кои што се прилично сериозни. Најлоша прогноза има торакалните сколиози во торакалниот дел на арбетниот столб, додека вратните и лумбалните сколиози се со подобра прогноза. Пациентката има 31 година и не очекуваме повеќе сколиозата и деформитетите, таа дегенеративна сколиоза да напредува, така да овие болки треба да се купираат со аналгетици, со физикална терапија, понекогаш ако е потребно носење на корсет и состојбата ќе биде подобрена. И уште две јавувања пред вториот блок реклами ќе вклучиме во Фактор здравје. Добар ден. Дали сте на линија? Добар ден, господине. Ало? Да, господја сепак имаме. Добар ден, ве слушаме. Зборувајте слободно. Јас имам дијагноза ломбомишлангија со дископатија и ондилот. Ама моментално се му кревет, сега прилаш додени инфузија од трамадори, од фетонарин, од аналгетици. Сакам да прашам каде можеме да го најдеме докторот и кога можеме да го најдеме и дали можете да ме видите. Добро, јас ќе објаснам каде и кога можете да го посетите. Благодарам. Дали следното јавување се уште на линија? Добар ден. Добар ден. Ало, дали ме слушате, господјо? Да, ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден, по програма сте и вие. Видите што е, едно прашање за докторов. Зборувајте. Борис некој. Не, не, тоа може би вашиот телевизор е пуштен, да го намалите, ќе препорачам, и да зборувате во слушалка.
ќе го понавам. Да, а да споменам дека професор доктор Ѓорѓе Зафировски, специјалист ортопед хирург. Ајде, сакам нешто до доктор Фенешо. Значи, редуцирано ми е артроза, назначена кофисколиоза, болка парафертабелно до шарбетот. Едно, друго, мускулатурата хипотрофилна. Значи, колената, апсолутно, како што одев, не можам да одам, одам како на стаклени нозе. Исто и во рбетот ми е најдено некој прешлен кој е стеснет. Го молам доктор Зафировски да ми помогне многу како најдобар професор. Благодарам за вашиот интерес. Да, професоре, блок од реклами да ги видиме, па ќе одговорите, а предходно уште секој работен ден професор доктор Зафировски ви е достапен во Невромедика во Скопје. Силен имунитет со здраво детство. Get Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. ДНА Анифарм, групација 5, Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте со смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију со која можете скинути 7 до 10% од свој почетни телесни маси за само 2 неделе и то без гладовање. Зато кренете одмах и учините нешто добро за себе и свој здравје. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја то називам бригом о здравје, превентиво. Г132 Plus Natural, мој избор за здрав и дуг живот. Следува и вториот дел од темата денеска во Фактор здравје, деформитети на рбетот, преточена преку разговор со професор доктор Ѓорѓе Зафировски, специјалист хирург ортопед. Професоре, пред да одговорите на следните прашања, да одговорите првенствено на жената што се јави господјата пред блокот реклами, што рече дека оди на стаклени нозе, нели од болка. Да. Пациентката кажа дека има сколиоза и трнења во долните екстремитети околу колената, како да оди на стаклени нозе, што и причинува болка и шиалгија. Треба да се види степенот на таа сколиоза,
da li je od lesen tip, da li je združena so degenerativni promeni na diskusite, to jest amortizerite na arbetniot stolp, da li je osreden stepena skolioza ili potežog stepena skolioza, da li skolioza ta je pridružena i so osteoporoza, što treba da se napravi specijalno ispitovanje so DEXA scan. Sve to to nalaga jedan seriozen pregled i seriozni ispitovanja, što može da gi napravi vo našata bolnica, vo neuromedika za jedan den, da se postavi točna ta dijagnoza i da se otpočne so pravilno to lekuvanje, za da ovije teškoti koje gi ima се смират и не прогредираат понатака. Да, кога зборувате за третменот и лекувањето, еве сколиозата ја споменавме, типовите и подтиповите кои што постојат, кажете ми кои се начините на лекување и кога индицира на конзервативната или терапија со медикаменти и хирушката интервенција понатаму. Точно така. Сколиозата, тоа е деформитетите на арбетниот столб, се третираат конзервативно, оперативно и здружено, то есть и конзервативно, и оперативно, а после тоа следи повторно рехабилитација за да има потполен ефект на лекувањето. Малите сколиози до 20 степени и средните сколиози до 40 степени се лекуваат конзервативно. Над 45 степени се лекуваат оперативно. Меѓутоа, тоа е се зависно дали сколиозата настанала како резултат на вродено и деформитети на арбетниот столб или како резултат на церебрална парализа или на детска парализа или на неурофиброматозис Рехлинхаузен. Значи, треба да ја знаеме основната болест поради која настанала сколиозата и да се превземе таков третман. Во секој случај, сколиозата треба да се третира за да го спречиме незиното напредување, да превенираме, да не дојде до потешки степени, бидејќи компликациите од сколиозата може да бидат сериозни, неуролошки, да дојде до параплегија или квадриплегија, т.е. одземеност на сите екстремитети, или да има проблеми со дишењето, отежнато дишење, или да има срчеви проблеми, тахикардии, палпитации и така натаму. Овие пациенти се често подложни на други заболувања, како што е пневмонијата и други респираторни заболувања, и пациентите може да дојдат во тешки компликации доколку сколиозата не се држи под контрола, т.е. не се спречи нејзиното напредување. А нејзиното напредување е најголемо во текот на најбрзиот раз меѓу 9-та и 13-та година од животот. Почесто тешките форми на сколиоза ги сретнуваме кај женската популација, кај која и почесто се јавува сколиозата во однос на машките, а прогредирачката сколиоза е 7 пати почеста кај женските деца во пубертетот за разлика од машките деца. Она што сакав уште да ве прашам, кога зборувате за третманот и решавањето на проблемот е јасно, но за да не дојде до таква прогресија и да се запре прогресивијата на оваа болест, дали превенцијата во смисла на еве телесна тежина, регулирање, спорт, занимавање може точно да помогне? Така. Точно така. Превенцијата завзема многу важно место во детекцијата, лекувањето и рехабилитацијата на болните со сколиоза, бидејќи во светот има скрининг програми. Да речеме, во Соединетите Амерички Држави, во 22 држави на Соединетите Амерички Држави има редовни законски скрининг програми кога децата на 5 годишна возраст, на 7 годишна возраст, на 10 годишна возраст се прегледуваат еднаш или два пати во годината и при тие скрининг програми масовно откривање на сколиозата се откриваат сколиозите и веднаш се отпочнува да се третират. Значи, што порано почне со третманот, резултатите се многу подобри. И лекувањето треба да биде тимски, комбинирано и континуирано.
Оно што сакам уште еднаш да ве подсетаме дека 609-1924 и 609-1925 и натаму се двете директни телефонски линии отворени за ваши прашања. Денеска до професор доктор Ѓорѓе Зафировски, кој што е специјалист хирург ортопед од Неуромедика од Скопје, достапен за ваши прашања и одговори. А она што сакам уште да ве прашам, професоре, во контекст на овие деформитети или сколиози, рековте дека и конгенитално може да се јава, значи со самото раѓање, дали тоа значи детекцијата и утврдувањето на оваа состојба и понатаму болест, значи веднаш да се третира или детенцето треба да наполни одредена возраст за да се третира понатаму? За среќа, конгениталните сколиози се ретки и во околу 70% од нив во текот на првата, втората, третата година исчезнуваат. Значи спонтано. Доваѓа до спонтано самоизлекување. Установаат само оние сколиози кои што се сврзани со скелетни дефекти, тоест пола пршлен од едната страна, споено ребро или недостаток на пршлен или блок на пршлени. Во таквите случаи се чека, тоест се отпочнува веднаш со специјални вежби и така, меѓутоа корсетирањето се одложува за третата година и после тоа продолжува со следење на таквите сколиози. Сколиозите често се придружени и со други деформитети, кифози, лордози, тоест кифосколиози и со деформитети на градниот кош, тоест птичи гради и вдлабнати гради, кои што исто така треба да се диагностицираат и да се третираат што порано за да се постигнат најдобри можни резултати. И кога зборуваме за птичите гради и вдлабнатите гради, исто тоа е состојба која што се решава и се надминува. Да. Точно така, птичите гради е состојба која што се решава, се отпочнува со конзервативен третман, се даваат ортози, ортопедски помагала, со една пелота која врши компресија, притисок на испакнувањето на градниот кош, се даваат вежби за зацврснување на мускулатурата на градниот кош, за зацврснување на мускулатурата на арбетниот столб и доколку се постигне добар резултат во ред, доколку не, се индицира оперативно лекување кое се прави околу 14-15 година за да се коригира тој деформитет, за да нема последици на градниот кош, тоест на белите дробови и на срцето, да не врши некоја компромитација и компресија, особено кај пектус инфундилуиформис, тоест влабнат граден кош. И уште едно јавување за крај денес од Фактор Здравје имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас, во програма сте. Ве поздравувам сите во студијато. Имам едно прашање до докторот. Се работи за син ми, он е 13 години, ама многу е развиен. Мислам, има килаж, ама горе на рбетот, као да му се појавува некоја као грба. Како може да ми помогне доктор, дали може некако да... Дали во доволно са? Може да се корегира, треба да се одреди степенот на тоа искривување, на тоа згрбавување и да се отпочне со третман, на почеток со физикална терапија, потоа со корсетирање и ќе се види, ќе се направат испитувања радиографски, компјутерска томографија, магнетна резонанса и точно ќе се знае што треба да се работи и како треба да му се помогне на ова младо момче. И бидејќи спомена господјата се занимава со спорта и претходно имавме такви родители кои што праша кој спорт е, ако не најидеален, ама најблагопријатен за рбетот. Знам дека пливањето е во таа група, но што друго може да препорачате? Сигурно дека треба да се спортува за да се зацврсти мускулатурата на арбетниот столб, на градниот кош и на целиот организам, што ќе доведе да нема лесно искривување на арбетниот столб. Па треба да се види нивото на витамин D, нивото на калциум во крвта. Пливањето е најблагопријатен спорт за сколиозата, бидејќи се добива еден баланс на арбетниот столб, да може
да стои исправено и истовремено да се јакне мускулатурата на арбетниот столб и на градниот кош, на горните екстремитети, на долните екстремитети. И сите движења при пливањето се полесни, поедноставни и доваѓа до корекција на деформитетот доколку мускулатурата е цврста, здрава. Исто така, трчање, пешачење, не треба да се практикува долго стоење пред компјутер, долго зборување на едната страна на телефон, искривено држење на телото и многобројни фактори кои што допренесуваат за создавање поволна клима да дојде до искривување на арбетниот столб, особено кај слаби момчиња, а и понекогаш кај дебели, бидејќи тежината на телото многу влијае, како и тежината на торбата, која што треба да биде 10 до 15% од тежината на телото, и торбата треба да биде поставена во висината на рамените зглобови, бидејќи ако не биде така, ако биде повисоко поставена или пониско поставена, ќе дојде до искривување на рамениот појас на едната страна, до деформитет сколиоза, потоа до подигање на скапулата, до подигање на едниот колк, и тоа се веќе знаци за појава на сколиоза. Ви благодарам, професоре, за сите информации, за вашето присуство, да останете во одлична форма и расположение и повторно да ни гостувате. Ви благодарам на поканата. Благодарам, ми беше задоволство. Професор доктор Ѓорге Зафировски, специјалист хирург ортопед, беше денешен гостин во Фактор здравје. Ви благодарам и за вашето внимание и поддршка и поздрав до следната емисија. Пријатно.